Мигрантите кои доаѓаат од кризните подрачја, односно Сирија, Авганистан и Ирак, имаат слободен пристап и обезбеден транзит низ нашата држава. Сите оние мигранти кои доаѓаат од другите земји на Блискиот Исток и Африка, од денес немаат пристап и влез во Македонија. Македонските безбедносни сили, армијата на Македонија, со жив штит не дозволуваа влез на мигрантите од Иран, Алжир, Мароко, Пакистан. Тие денеска во огромен број чекаа на грчка страна, збунети и без одговори, зошто немаат дозвола за пристап. Некои кои дојдоа во кампот кај Гевгелија, за кратко откако разбраа дека немаат право за влез, се враќаа наназад кон Грција. Велат, биле обесправени, барале слобода и хуман третман кој ја нуди Европа. Јас сум од Сирија и полицијата ми кажа да останам тука. Како што рекоа и моите пријатели, и ние живееме по држави во диктатури кои се против слободата на луѓето. Тие се злобни и имаме голем проблем. Исти е проблемот и во Иран, Ирак, Алжир, Мароко. Тие не убиваат нас и прават големи проблеми, како што беше случајот со Париз. Јас сум либерален, верувам во луѓето и науката. Јас не сум како нив. Ние сме чесни. Тоа е за сите луѓе во светот. Ние бараме мир и слобода. We are honestly, this is for all the people in the world. We are peace. We are peace. We're looking for the peace and freedom, a little bit freedom, like you. I come to Macedonia, Macedonia police, go, come back to Greece. Доаѓам во Македонија, полицијата овде ми вели врати се во Грција. Од Грција ми велат врати се во Турција. Оттаму пак ми велат врати се во Иран, а таму треба да завршам во затвор. Ние сакаме да одиме понатаму. Зошто не му помагаат на иранскиот народ? Во моментов има околу 1000 мигранти. Грција не ги враќа наназад, а нивниот број од час во час станува се поголем кај Македонија. Нова жица засега не се поставува на граничниот премин. Во моментов е видлива единствено бодликавата жица која беше поставена и летово за контролиран влез на мигрантите. Од Центарот за управување со кризи, како и Советот за безбедност, до моментов нема информација до кога ќе трае забраната за економските мигранти. Единственото прифаќање на мигрантите кои доаѓаат од земји каде се водат војни од денес се применува и во Србија и Словенија. Сите останати се враќаат наназад кон соседните земји.